Автобускиот превоз во Скопје. Проблем кој се уште е заглавен из лаверинтите во градското собрание. Градоначалничката Данела Арсовска во интервју за телевизија 24 вели дека на градот му се необходни 250 екоавтобуси. Според Арсовска, ЈСП во изминатите 3 години за прв пат функционирала без никакви средства. Вели блокирана е од страна на советниците. Бесплатниот превоз за студентите градот Скопје, односно ЈСП, го покрива самиот, тврди градоначалничката. Има долг од страна на централната власт во износ од 8 милиони евра, кој што не е платен. Така да ние не зборуваме за дополнителни средства да се дадат некому за да може домакински да работи. Ние зборуваме за исплакење, односно сервисирање на обврските на останатите институции кон ЈСП, за да може тој да продолжи да функционира во рамките на она кое што му е необходно на ова предпријатие. Инаку тоа предпријатие е тежок загубар наназад 30-тина години и сега за прв пат во овие 3 години успева да обстои превработено како предпријатие. Има огромни трошоци. Советничката група на ВМРО-ДПМН е во Советот на град Скопје. Посочуваа дека градоначалничката треба да ги исплати парите кон приватните превозници, кои им ги должи, а според нивни информации, дело тие средства не се целосно исплатени. Добро е градоначалничката Астовска да достави и пред владата и пред јавноста план за состојбите за излезот од оваа ситуација. Меѓутоа ставот на советничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата дека за овие услови кои сега ги нуди градоначалничката, тие па и не ги прифаќаме. Советот на градот Скопје не број само 16 советници, туку многу повеќе, тоа е 45 советници. Ние како советничка група не сме мнозинство во градот Скопје, имаме само 16 советници на располагање. Тоа значи дека останатите 29 може да го изгласат слободно автобускиот превоз. Додека пак советничката група на СДСМ со став дека нереализирањето на проектот на БРТ се добива моменталната состојба на терен. Ние веќе трета година активно се залагаме за имплементација на проектот на брзиот рапид транзит, транспорт или популарно наречен БРТ. Оне што мнозинството го прави е не дава поддршка и на терен имаме ситуацијата како што имаме. Сосема јасно дека ЈСП е загубар не од сега, туку години, да не кажам и децении наназад. Е сега, по кој основ е долгот направен кон централната власт, мислам туку органите, нека се истражат. За хигиената во Скопје, Арсовска тврди дека комуналното предпријатие нема проблеми. Според неа, проблемите произлегуваат од неносењето на одлуките кои се необходни да се донесат од страна на Советот на град Скопје, за да има работници кои што во континуитет ќе бидат оние кои што ќе се грижат за јавната хигиена. На седницата на 29 август, советниците ја изгласаа програмата за дополнителни активности на јавното предпријатие комунална хигиена за период од 1 септември до 31 декември оваа година. Односно, дадоа зелено светло за ангажирање на 120 работници. Телевизија 24 се обиде да добие одговор од комунална хигиена. Дали работниците се веќе ангажирани или не, но оттаму не одговорија на нашите повици.